Прво, мислам дека се демантирате самата себе си, бидејќи сама кажавте дека не сте можеле да ги поканите на оваа седница заради тоа што била постапката од вчера до денес. И токму тоа е проблемот, што расправаме за закон од вчера за денес. Инаку сте можеле во најмала рака, ако е точно она што го тврдите, јас, еве, може колегите пратеници ја потврдат кога добиле материјали, доколку е точно дека материјалите биле достапни за секого уште на 7 или 8 септември, тогаш сте можеле барем, ако ништо друго, знаејќи дека ќе дојде брзо денот за расправа на овој закон, да се сподели овој предлог закон со дел од претставниците на училиштата на учениците со посебни потреби и да се добијат во најмала рака од нивна страна коментари или да им се наговести дека за брзо време ќе следува одредена седница, за да можат да бидат подготвени со навремено известување од ваша страна или соработниците, да сигурен сум дека нема директор на училиште кој што е достапен во моментов, а да е или просветен работник кој што се занимава со предавање на образование кон ученици со посебни потреби, сигурен сум дека не би имал никој против да биде дел од оваа расправа и да го каже она што денес можеби ретко кој од нас ќе го спомене, бидејќи навистина се работи за една, иако помала, сепак специфична категорија која што заслужува поголемо внимание. Благодарам.